Прилеп се случува масовна репроценка на имото со кој што располагаат граѓаните и правните лица. И морам да напоменам дека не е само Прилеп, некои општини веќе и завршија со репроценката, масовната репроценка на имотот со кој што располагаат граѓаните во општините каде што живеат, тоа е општина Кавадарци, и која што има позитивно искуство од нешто што е сработено и за неколку кратно му е зголемен облогот за данок на имот. Тоа облогот подразбира за планирање на финансиски средства за некои инни буџети. Потребата за репроценка во општина Прилеп, за репроценка на данокот на имот на општина Прилеп, се јави од законските измени кои што законодавецот ги донесе во 2021 година и кои што се објавени во Службен весник број 151, каде што вели дека на секои 4 години, значи од 2021 година навака, не задолжува дека на секои 4 години даночните одделенија кои што администрираат со приходи во секоја локална самоуправа треба да извршуваат репроценка на имотот со кој што располагаат граѓаните и правните лица, за да се следи трендот на пазарната вредност, реалната вредност и она што го велиме облогот да биде реален. Морам да напоменам дека во општина Прилеп ваква масовна репроценка не е направена уште од 2009 година. Репроценка на имот се правеше само на оние предмети кои што идеја во даночното одделение да извршат промена на собственичката структура. Тоа што значи дека луѓето кои што купувале пресно стан, да речем пресно народски, и оние луѓе кои што од 2009 година со репроценката биле опфатени, му било утврдена некоја пазарна вредност на имотот со кој што располагаат и на тоја пазарна вредност треба да платат данок на имот, идеја во некоја не фер конкуренција, прибедејќи, еве јас ќе се земам за пример, немам, ама предпоставуваме дека имам стан во некоја населба, Точила да ја земиме, на втор кат. Живеам одамно време таква, мој другар купува до мене стан, јас плаќам секоја година иста сума на пари, под предпоставка дека станот ми бил проценет во 2009-та околу 20.000 евра, а моменталната ситуација на станот и спрема пазарната вредност, спрема реалната цена на пазарот која што изнесува, во таја населба би изнесува 650-750 евра од квадрат. И сега тој плаќа 2.000 денари со новата проценка, а јас останувам на 600, да, што е нелојално. Затоа се прави оваа масовна репроценка, за да граѓаните бидат рамноправни сите, и тоа е уставна категорија, дека граѓанинот мора да биде рамноправен по секое поле. Пак ќе повторам, потребата за репроценка на имот не е нешто што нас ни текнало како локална администрација, не е нешто што на градоначалникот или на председателот на Совет му текнало, туку е насока од законодавецот која што на собрание излезено во Службен весник кажува дека треба на секои 4 години да се прави репроценка на имотот со кој што располагаат граѓаните и правните лица, и со тоа да се запази она рамноправна категорија на плаќање. Вака, во ова репроценка почна уште во октомври месец и ја работиме по фази. Првата фаза беше опфатено колективното домување, то опфаќа стамбени единици, стамбени згради. Втората фаза беше опфатена со населени места, да речеме населби, кои што се урбанизирани, средени, каде што можеме полесно да дојдиме до слика на објект со кој што располага граѓанинот, кај што има попрегледност. Третата фаза ни е работа со правните лица, со големи субјекти и со помалите субјекти, и четвртата фаза ни се населените места. Првата фаза е комплетно завршена, завршена е уште од нова година навака, значи на 31 декември доставивме еден извештај до секторот за финансиски прашања од општина Прилеп, и каде што сите граѓани кои што живеат во станови од 1.1.2023 година ќе платат приближно иста сума, тоес никој нема да биде како да кажам
неравноправен во однос на плаќањето на данок со примерот што претходно ви го напоменав. Туку сите граѓани ќе плаќаат данок на имот, но нолку имот колку што располагаат во моментот. На крајот од денот, сета репроценка се прави. Јас верувам дека граѓаните кога ја гледаат само она сума која што му е за исплата, како и вие што напоменавте, меѓутоа потребно е да се прочита целото решение, колку со колку имот јас располагам и дали цената која што е наведена во решението дека јас располагам, харикирам со 50.000 евра имот, се согласувам со таа сума и сумата која што би требало да ја платам на решението е прифатлива за мен или не е прифатлива. Јас сум убеден дека и сигурен сум, не само што сум убеден, дали се работи за физички лица, дали за правни лица, кога некој од граѓаните или правните субјекти денес би пошел во банка да земи кредит, стамбен, развоен кредит и да заложи имот, дека нашата проценка како локална самоуправа и проценката која што ќе му ја направи банката или овластена проценителска куќа, па би се разликувала за неколку околу 25-30% повеќе. Значи законодавецо со измените на законот што ги дал за данок на имот дава насока за сите треба да важи дека треба неколку кратно, тоа е за три пати да плаќа повеќе данок на имот. Меѓутоа, ние во координација со председателот на Совет и со градоначалникот, ова одлука што помина на Совет, а мораше да помини затоа што ние бараја и одржувачите на програмата со која што работиме, за да ги имплементираат решенијата за 2023 и војните години, ќе важи од 1.1.2024 година. Значи, тоа не е наша одлука, тоа е одлука на законодавецот. Ние само имплементираме одлуки кои што ги наложива законодавецот. Во фаза се на обработка, тие што се сработени. Исто така во фаза се и на работа останатиот имот кој што е за репроценка. Јас се надевам дека со некои преструктурија на кои што треба да ги направиме наредната недела, прибедејќи сега се годишни одмори и малце сме десетковани околу таа работа, јас се надевам дека до крајот на годинава ние комплетно би завршиле со репроценка на данок на имот. Велам се надевам, зашто очекуваме поддршка од проценителска куќа која што работеше во Обштина Кавадарци и во моментов работи во Обштина Радовиш, Берово, Гостивар и така натаму. Значи има искуство кое што би можеле да ни помогни во нешто во што го работиме, прибидејќи методологијата за проценка на данок на имот е доста обемна и за да извршите проценка за колективното домување одеше малце побрзо, прибидејќи квадратите се исти катноста е таа, меѓутоа за стамбеното домување во Кујчи е малце побемна, прибидејќи има различни квадратури, катност, приземје и така натаму. За еден предмет да се сработи треба околу 20 на минути, што е голем период. Се надевам дека со ова Кујча која што ќе ни помогни во еднина, до нова година, ние ќе завршиме сета активност која што ни е замислена да биде и пак ќе напоменам дека овде не се работи за активност која што нас ни текнала, туку законодавецот ни ја наложува и исто така, онаа сума која што се зема како облог, нема да биде дека ние го зголемуваме данокот, туку на секои 4 години тоа ќе се зголемува во континуитет. Со репроценката од 2009 година можам да кажам дека спрема бројот на жители, спрема бројот на опфат на правни и физички лица кои што плаќаат данок на имот, бевне на некое ниво како на некоја помала општина. Кога ја почнавме процедурата на репроценка на имот, облогот кој што беше предмет за планирање за буџетски средства за секоја наредна година беше околу 45 милиони денари. На 25% од извршената работа која што во моментов ја средиме, тој облог е зголемен за некаде околу 15 милиони денари. Да, и тоа не е повеќе средства за оваа власт, тоа е повеќе средства за секоја наредна власт. И секоја година, секој 4 години, тоа или ќе биде во рамките на нашата работа што сме сработиле, или секоја година ќе оди кон зголемување. Морам да напоменам и тоа дека со моментот
на репроценка на имот опфаќаме и објекти кои што се легализирани или се во фаза на легализација. Тоа што значи? Значи, населени места знаеме сите дека има многу околу Прилеп, кои што имаат вредност на имот неколку кратно повисока од луѓе кои што живеат тука во градот. Спрема зоните, спрема методологијата, ќе бидат офатени и тие, и спрема легализацијата. Се работи за населените места Оревоец, каде што бевме на терен, комплетно извршивме слика и не пополнување даношни пријави, значи на терен, пак ќе напоменам. Му објаснивме на луѓето таму што ги начекавме, во викенд работевме, дека се случува нештото и никој не ни даде дека има одбивност кон нешто, туку сите сакаат да си добијат документ дека поседуваат имот во Оревоец, кој до сега го нема, со легализацијата опфатен. Процентот не може да биде дефиниран од причина што зависи од многу фактори. Еден фактор е она што го кажав предходно како пример, кога вас ви е извршена проценката на имотот со кој што располагате. Ако ви е стара проценката на имот, уште од 2005 година кога се воведе ЛТС-от, значи сте на некаде 450 до 500 денари. А ако ви е нова проценката на имотот со кој што располагате, во смисол сте купиле стан пред 2, 3, 4 години, би бил во рамките на нашата репроценка во моментов. Па еве ви кажав, значи проценката е спрема зони, поделена спрема зони, спрема пазарната вредност на пазарот моментално на објектите, спрема квадратура, со каква квадратура располагате, и ако земиме еве прва зона, да речеме втора зона со 750-800 метри, овој евра за метар квадратен, ако имате 100 квадрати, 85.000 евра, ако ви е имотот со кој што располагате, вие би платиле 0,10% од проценетата вредност или со ослободување од 50%, значи 0,05% би бил данок. То морам да го напоменам исто, дека од 2005 година, од кога е воведен системот за наплата на даноци и администрирање на такси, законодавецот остава можност, ставките на данокот на имот вели, може да се движат и да се зголемуваат пропорционално и изнесуваат од 0,10 до 0,20%. Општина Прилеп стои на ставката на минимална пресметка за данок на имот. Значи во моментов изнесува 0,10% и мислам дека во иднина не би требало да има некое зголемување, сигурен сум дека така ќе биде. Ако вие сте плаќале данок 750 денари по стара некоја методологија и пресметка од 2005 или 2009 година и сега по новата репроценка, јас сум сигурен дека тој не би бил поголем од 1100-1200 денари. Кога ќе го поделиме на месечно ниво, би било 40-50 денари месечно, зголемување на данок на имот. А на крајот денот, кога ќе го добијате решението на домашна адреса и кога ќе видите во решението вредноста со која што располагате на имотот и која што за вас сигурен сум дека ќе ви биде прифатлива, приведејќи објаснив и предходно дека тоа е целта на нешто, граѓанинот да биде сигурен дека кога ќе го добија решението на домашна адреса, да биде сигурен дека е пресметана вистинската вредност со која што располага како имот. Во случај наша сограѓанка, која што и приватно живеам со неа, меѓутоа со објаснување кое вас ви го објаснив сега, и кое што на Бети го постави прашањето дека ако утре го продаваш стана, дали ќе ми дадеш за ова сума која што ти е утврдена, се повлекува и јасно е сликата дека не сакаме нешто да злоупотребиме. Значи, сакаме да го почитуваме, да ги почитуваме насоките од законодавецот и да обезбедиме финансиска стабилност за Општина Прилеп, кои што во иднина би донесле нови проекти и нормално дека тие пари се од граѓаните и би се вратиле повторно кај граѓаните. Како би се вратиле? Би се вратиле со реализација на проекти и би се олеснил нивниот живот во иднина и би живееле подобро. Слободно да се обратат во даношното одделение, имаме колеги кои што знаат да му образложат, искусни се во нешто и на крајот од денот секогаш се не најдувале на разбирање. Првични проценки наши се дека нема да биде дупло, меѓутоа околу 35 милиони денари би се зголеми на облогот, што за еден Прилеп во споредба со Битола е минорно, приведејќи Битола за годишен облог за данок на имот има околу 95 милиони денари.
Кога би завршило нештото, на 45 додајте уште 35, од прилика. Значи, сега разговараме што би било кога би било. Математиките се тие.